Пратениците на СДСМ да ги надраснат партиските интереси и да ги подражат измените за породилно отсутство. Пратеничката Нола Исмаеловска Старова на пресконференцијата одржана денеска изјави дека новата влада не ги исполнува предизборните ветувања дадени пред граѓаните и оти се обидува да ги задуши граѓанските иницијативи. Осврнувајќи се на граѓанската иницијатива за продолжување на породилното отсутство, врз чија основа се поднесени предлог законски измени, Исмаеловска рече дека владата нема капацитет да им излезе во пресрет на барањата на граѓаните и да ги исполни дадените ветувања. Имено вчера во медиумите се појави изводок од нацрт записникот од седмата седница на владата на Република Македонија, каде новата министерка за труд и социјална политика Мила Царовска информира дека треба да се завземе негативен став и го одби барањето за продолжување на породилното отсуство поради наводни финансиски импликации. На овој начин Царовска и СДСМ очигледно се обидуваат на секој можен начин да ја задушат граѓанската иницијатива, иако во предизборието на големо ветуваат дека тие граѓански иницијативи секогаш ќе ја имаат нивната поддршка. Таа апелира пратениците од власта да обстојат на нивните предизборни ветувања и да ја подражат намерата за измени на законот за работни односи за продолжување на рокот за породилното отсуство на мајките. За подсетување, предложените законски измени за кои што Царовска изнесе негативен став се идентични со барањата на граѓанската иницијатива подпишана од 217 мајки. Прво како мајка, потоа и како одговорна пратеничка, во името на сите пратеници на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, би сакала уште еднаш да апелирам и да ги повикам пратениците од СДС и нивната коалиција да си обстојат на предизборните ветувања и покрај негативниот став на нивната министерка, да се одважат и да ја подржат намерата за измена на законот за работни односи за продолжување на рокот од породилното отсуство за мајките.